Долбина Винарија е сместена во југоисточниот дел од Македонија, поточно во општина во околината на Струмица. Во општина Босилова, каде што поточно Долбина Винарија се наоѓа под падините на планината Огражден, која што планина е позади нас. Значи, Винаријата е сместена во местноста село Хамзали. Значи, тој збор Хамзали потекнува од старо турско време. Пред многу години постоело село Хамзали со турско население. Во овој момент веќе селото не постои, значи останато е само местноста како село Хамзали. Да, благодарение на поволната клима која што е застапена на овој терен, од да кажеме топли денови со екстремни високи температури до свежи ноки, ни овозможуваат на да имаме производство на квалитет, да, доста квалитетно грозје како суровина за добро вино. Исто така, значи, ладните вечерни ноки ни овозможуваат да имаме високи ароми во самото грозје и самиот терен е сместен под планините на Огражден, да ја овозможува, значи, доста ветровито време преку ноките, со тоа што, значи, луфтирање на самото грозје и после свежина и ароми во самото вино. Сада е новембар месец и толико е топло, сие сонце, сигурно да и то доста утиче на винову лозу. Па кој процент шеќера и колико има сласти вино? Така, значи во овој регион, мислам дека и воопшто во регионот на Македонија, значи немаме проблем со шеќерноста, пошто овој регион, значи Струмичкиот регион, има преку 250 сончеви денови во годината, со релативно, значи, да кажеме, умерено врнежливи денови, со умерена количина на дождови, ни овозможува, значи, да немаме проблеми со коефициентот на шеќер во грозјето. Значи, во просек црвените сорти ни достигнуваат 23-24 брикса шеќер, значи, што е кај нас во Винарија Долбина еден минимум, додека кај белите сорти, значи, од некој оптимум е околу 22 брикса, што е дава, значи, добри предуслови за квалитетно вино. Имаме производство, да кажеме, на комерцијално вино во стенлес стил тенкови, значи од таа програма ги имаме, значи од белите сорти се застапени Смедеревка, Жупљанка како автохтона сорта, значи во Македонија, Ракацатели е, значи, една стара сорта која екзистира, значи, на пазарот преку 3000 години, она е по потекло од Грузија, али таа сорта е во поголем дел застапена и по Македонија како некои, да кажеме, зачетоци во тоа време. И со белите сорти имаме Совиньон Бланк и Шардоне. Додека од црвените сорти сме застапени со Вранец, една автотонна сорта во Македонија, што ни представува и посебна гордост, да кажеме, за македонско вино, добар потенцијал за доста квалитетно вино од Вранец. Потоа имаме Мерло, Каберне Совиньон, Каберне Фран, Карменер и Шираз. Значи, тоа се во моментот тие насади со лозови насади и како розе, значи една варијанта на розе произведена од Мускат Хамбург. Последни година се доста прави љубители вина окренути ка неким аутохтоним сортама као што е Вранец из Македонија. Колико е битно за едну винарију да пласира или да ставља у први план такви сорти? Па за нас е од големо значење, значи Вранецот, да го неговуваме како што треба, да добиеме добра суровина од Вранецот, за да може едноставно да Долбина винарија и општо македонското вино да го представиме преку Вранецот. Значи Вранецот не е познат, да кажам, на европски и на светски пазари и мислам дека единствен предизвик и влез во европскиот пазар ќе ни биде преку Вранецот. Сад ќе да дегустираме Вранец. Која година е у питање? Ова е сето, пробат ќе од нова берба, значи берба 2012. Још е рано за дегустација берба 2012, или чисто као информација што очекуваме од нови Вранец. И како сте задоволни са бербом ове године? Мислим се, радови су комплетно завршени. Шта е оно што очекувате? До сада су резултати перфектни. Имали смо сјајну годину и за нас. Мало е суша
doprinela, znači da reducira. Znači bila je suša u Makedoniji. Bila je suša. I problem kao i kod nas. Drastična suša, znači možda je i preko dva mjeseca bilo bez dožda. Ali uspjeli smo znači, da saberemo dobar kvalitet. Do sada smo prezadovoljni znači to što se razvija u tankovima unutra. Pošto sama vinarija Dalvina ima stvoren koncept, znači preradka na kvalitetno grozdje. Insistiramo znači od samoto polje da donesemo dobra sorovina. Isto tako znači Dalvina vinari ima posvetano golem del na samiot prijem i preradka na grozdje. Jedan mal del samo oko načinot na preradka na grozdje. Berbata se odvila račno, isključivo znači račna berba vo plastični gajbi, vo prosek od po nekoj 20 kg. Transport na grozdje od polje do samata vinarija vo najkratok možen period, znači maksimum sat vreme da ima zadržavanje od polje do prijem vo vizba. Znači posle vtor čekorni je istovaranje račno na tije plastični gajbi, znači kontrola na kvalitet od vtora kontrola pred samiot prijem na grозито во винаријата, значи го нема тоа класично кипање на тракторски приколки или камиони, значи голема количина, туку се оди редоследно гајба по гајба и горе на самиот прием, значи кај што ни е преработката на грозито, има поставено значи хоризонтална табла каде што се врши строга селекција на квалитет на грозито. Тоа што е пропуштено на поле да се селектира, значи тука веќе на втората селекција од самата винарија се обезбедува тој дел, значи само да помине грозје со добар квалитет. Значи, од друг аспект, исто така, приемниот дел на винарија Делвина е поставен на висина. Во споредо значи, со цистерните, значи, користиме силата на гравитација, значи, со мала помош на помпи, да може да се транспортира зрното од самото грозје. А кои послови сада надолазе во овим хладним данима и како успевате да заштитите винограде од хладноќе? Така, значи, сега во самата винарија, значи, доаѓаат процесот на завршување на секундарна ферментација, односно малолактичка ферментација, потоа ни следува периодот на бистрење, односно на филтрирање на вината, веќе некои вина, значи делот од белата програма и розе винато се изфилтрирани на груба филтрација, потоа ни следува делот со филтрирање на црвените вина и едноставно потоа да кажеме конзервирање на вината или едноставно чување или одлежување на вината. Значи самата винарија Делвина, да кажем условно, нема проблем со чување на вината, пошто во самата винарија, значи сите цистерни се со регулирана температура, значи независимо од временските услови надвор, пошто сите цистерни се покриени, значи во еден простор со регулација на температура од првиот па до последниот ден, да кажеме од прием на суровина па до испорака во шише, значи имаме строго контролирана температура, што допринесува значи за еден повисок квалитет на вината. Пошто знаеме дека самата висока температура допринесува на испарување на овошните ароми и принудување на користење на сулфур во поголеми количини. А сега да пробамо тај вранац 2012 година. Делвина винарија ќе биде по втор пат присутна на Белградскиот сајм, претендира да ги посетува, значи да биде изложена на такви избиднувања. Сега во декември значи ќе биде изложена во Хајат во Белград заедно со дистрибутерот Унодроп. Значи претходната година бевме со заеднички настап. Во моментот значи преку Унодроп се дистрибуира само приватната марка. Во преговори сме со почнување за веќе презентирање на вината од Делвина со Делвина етикета на Српскиот пазар. Тоа што се тиче извоза, а што се тиче туриста кои планирају да посете ово место, шта е оно што они могу да виде уколико се одлуче да проведу recimo еден дан у вашој винарији? Младе винарији у питању, али ето у неком наредном периоду планирате и да покренете смештане капацитети тако да сви могу овде да пробају вина, дегустирају, одморе се и уживају у овом македонском крају. Така, значи во моментот Делвина винарија организира, да кажеме, туристички тури, али со, да кажеме, со скромен програм, едноставно, значи, моментално тие ни се капацитетите. Може, значи, да дојдат луѓе да пробаат, да дегустираат вина, значи, да ја посетат винаријата, да ја погледнат винаријата, али во принцип се уште не сме спремни за
подолго сместување на гостите, значи со сместувачки капацитети. Долвина винарија планира, значи во наредните години, да кажемо, во блиска иднина, да изгради такви капацитети со сместување, значи со ресторан, со сала за дегустација. Исто така, значи се планира малку во поширок план да има тие луѓе некоја занимација, да кажеме, некоја корисно потрошено време, значи од посета на самите плантажи, организирање, зависи кое време ќе биде од година, дали организиране берби, дали значи само шетање по лозовите насади, се планира значи изградба на мини акумулација како вештачки езера со така некоја мини ергела од неколку коњи, така значи се планира малку подетално, али тоа ќе ни треба малку време за реализација.